Лажни пораки секојдневно добиваат граѓаните и на своите имейл адреси и по SMS пораки од измамници кои што се обидуваат од нив да добијат доверливи лични податоци како матичен број, пин кодови, корисничко име. Како да препознаеме фишинг порака, како да се заштитиме од измама и колку онлайн купувањето, особено за празниците, кое што е актуелно во овој период од годината, не прави потенцијална мета од злоупотреби. На оваа тема со експертот за сајбер безбедност Божидар Спировски. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро. Новогодишните празници, господине Спировски, се радост за нас, но веројатно и за оние кои што сакаат да изнудат некаков незаконски профит. Так. Треба ли во целава оваа новогодишна еуфорија шопинг да внимаваме и на безбедноста на она што како податок го нудиме? Апсолутно. Дојде црниот петок, американците како што го нарекуваат, кога сите се враќаат во профитната страна, па и криминалците ќе се вратат во профитната страна. Многу е важно овој период на радост, на импулсивно купување, на одјање на најдобриот подарок за вашите блиски, да бидеме внимателни затоа што во сето брзање можеме многу лесно да наседнеме на различни измами и на крајот на денот да не ни бидат толку радосни празниците. Денес ќе поразговараме на повеќе од овие теми. Она што би сакал на почетокот да го кажеме дека веќе Македонија имаше едно убаво или повеќе од едно дори искуство на спречување на вакви измами со тоа што Македонија комуницираше со Македонија. Се прошири гласот и на тоа ќе се навратиме подоцна во разговорот, но чисто да кажам, вреди овој разговор, се надевам за сите гледачи, затоа што е добро сите да знаеме да сме свесни, затоа што секој од нас е алка која што ќе помогне да се намале овие измами. Споменавте на повеќе начини може да бидеме мета на измама. Да. Какви се облици се користат измамниците за да дојдат до она што нам не е вредно? Веројатно бројот на измами е еднаков на бројот на зрна песок на плажата, бидејќи измамниците секој ден стануваат се покреативни. Но ајде да не правиме упатство за измамниците, само да ги повториме оние методи кои што досега се познати. И ќе почнеме од најдалечната од индивидуата и ќе се приближуваме се поблиску кон личноста која ќе биде измамена. Наједноставната измама, која технички не е ни сајбер измама, едноставно е криминал, е продавање ветар, го нарекувам јас, односно продавање на лажен производ. Некој создава сајт, продава некои интересни работи кои што можеби само како слики ги собрал од друго место, од интернет. Тоа изгледа како интересен, несекојдневен подарок, нешто ново што го нема на пазарот. Нема некоја претерано голема цена и луѓето ќе платат со картичка, очекувајќи да добијат подарок. Подарокот нема никогаш да дојде. Едноставно, криминал. Некој ги измамил, им зел пари, отишол во историјата и тоа е наједноставниот метод на измама. Вториот веќе малку поблизу, лажирање на веб-сајтови вистински за шопинг. Дали тоа ќе биде amazon.com или некој од нашите локални брендови или кој да е, ќе се создаде лажен сајт, ќе се рекламира најчесто на социјалните медиуми за луѓето да кликнат на линкот, тој ќе изгледа многу блиску или скоро ист како вистинскиот сајт, повторно доаѓаме до истото, луѓето ќе се обидат да купат нешто, или само ќе им биде наплатено и ништо нема да добијат, или во полошата варијанта ќе им бидат украдени податоците од кредитната картичка, ќе бидат наплатени пари за нешто сосема трето, парите ќе отидат некаде низ светот, низ банкарскиот систем, човекот ќе си остане измамен. Третата работа која ја спомнавте, која стана веќе актуелна неколку пати во овие периоди околу октомври, ноември, декември купувањето, се тие измами со SMS пораки. Кога се испраќаат различни пораки, хитно ви стасала пратка, треба да платите царина данок, ама хитно сега веднаш, затоа што ќе ја вратиме пратката и луѓе наседнаа. За жал, платија одредена сума на пари, тие картички потоа мора да бидат блокирани, затоа што картичките се исто така предмет на продажба понатака. Тоа е тоа, тука и добрата вест, реагиравме неколку пати, искомунициравме со јавноста, брзо се прошири гласот, луѓето почна да споделуваат дека тие ја виделе пораката и беа навремено запрени. Она што сакам да потенцирам, може би го прескокнав во првиот дел, е дека има профит во сето ова. Кога има профит, криминалците ќе сакаат това да го направат и ќе инвестираат многу во него. Еден од овие кампањи за лажни пораки траеше скоро една седмица, што е практично незамисливо долга кампања за криминал да остане видлив 7 дена, затоа што очигледно им вредеше. Уште две методи на кои што ќе наседнеме или ќе станеме жртва. Четвртата е
измамнички апликации или бонус апликации во стилот инсталирајте оваа апликација на вашиот мобилен телефон или на вашиот компјутер, не знаете од каде доаѓа таа апликација и ви ветуваат некакви попусти, дека ќе добиете магично од некаде. Таа апликација најчесто е вирус, или ви ги краде податоците, или сето заедно, или ве уценува, така да не постои таква апликација која магично ви дава бонус. И последната работа е, вашата лозинка е многу едноставна и некој во највалидниот Amazon.com ќе влезе со вашата лошо снимена лозинка, лошо снимена нема, туку едноставно стара, рециклирана, едноставна лозинка и ќе ви ги потроши вашите пари. Тоа се најкласичните методи на злоупотреба. Колишката Елизавета Митровска деновиве излезе во прилеп да ги праша граѓаните дали пазарат онлайн. Може да ги погледнеме одговорите, па ќе продискутираме. Ева. Те купувале преку интернет? Да, се купувале. И борете како овде, така и во странство. Зависи со која компанија порачувате и нарачувате онлайн. Можно е да биде да има и лажно. Во Македонија доволно е заштитен потрошувачот? Не би рекол. Зашто? Па затоа што не знам, системот може не му е доусовршен и тира внимава. А имам пријатели кои биле измамени и не му биле вратени средствата назад. Значи треба заштита. Треба заштита, да. Поголема заштита за потрошувач. Па зависи. Од некои страници, значи, веродостојни се. Некои не се. Па мислам дека треба тука да има некој надзор посебен за посебна институција што би можело да бидат едноставно граѓаните, купувачите да бидат заштитени. Да. Вам би се случило доста има измамници. Ми се случило, да. Ви измамиле? По карго, значи, испратено. Среќа што јас го отворив пакетот и видов дека уствари не е тоа што го барам. И го вратив. А иначе има например на некои страници се вистина се коректни, фери коректни. Можам да речем 50-50. Во однос на заштитата, Божидар, граѓаните од кои што пред малку одговараш на прашањето, спомена сакаме државата да интервенира или таа да не заштити. Сега човекот очекуваше да има институција која ќе го следи целиот овој криминал и ќе може некако да ги заштити граѓаните. Да го расчистиме ова како недоразбирање. Кога сте на интернет, многу ретко сте во Македонија. Вие сте физички во Македонија, но посетувате сајтови кои што се хостирани кој знае каде, од Африка, Азија, Америка, не знам, Европа. Юрисдикциите со кои работите се тотално надвор од контрола на македонската юрисдикција. Така да рачунајте дека кога сте на интернет, вие сте сами за себе. За жал, многу малку може, освен ако не се работи апсолутно за македонска компанија, државата може многу малку да направи. Една работа која може да ја направи државата, да помогне, постои центар за одговор на инциденти, кој што ќе прошири гласот, кој што ќе реагира да се едуцира јавноста, да се минимизира ударот на некоја тековна кампања и добро е да пријавуваме ЦИРТ МКД, да пријавуваме инциденти, но за пријавувањето мислам дека ќе разговараме малку подоцна. Како и да е, дилемата дали Македонија може, би сакале сите да може, ама кога сте на интернет не сте дома. Бидејќи се зависи само од нас. Многу на што зависи. треба да внимаваме пред да ја приложиме картичката со податоците? Прво, 4 правила. Ајде. Најпрво, не кликајте на линковите од случајни неочекувани пораки што ги добивате, дали тоа биле за кампањи за попуст или за пратката која што ќе биде утре вратена хитно сега и веднаш мора да платите, или на социјалните медиуми некаков попап што ќе се појави ќе ви каже имате 90% попуст на, не знам, автомобил можеби. И кликате на линкот и достасувате на некој сајт и таму ја внесувате картичката. Ве молам, не кликајте на тие линкови. Ако пишува дека тоа е македонска пошта, нека не ве мрзи да отворите браузер и да искуцате македонска пошта, да отидете на нивниот сајт и да го најдете тоа што го барате. Ако пишува amazon.com, искуцајте amazon.com, бидејќи е многу лесно да се лажира тој линк и да ве однесе на погрешна страна и таму да ви ги украде податоците. Тоа е првата работа.
Втората работа е користете картичка која што не е врзана со вашите редовни приходи. Картичка која има ограничена можност да биде злоупотребена. Направете си картичка само за трошење на интернет, која има, не знам, 2000, 20.000 денари лимит и тоа е се. Што и да направи криминалецот, толку е максимум кој што може да ве оштети. Трета работа е, ако воопшто можете, не ги снимајте податоците за кредитната картичка во сајтот во кој што купувате. Дури да е најлегитимен сајт. Сакајќи да си олесниме, нели? Автоматски да се препълни следниот пат. На сајтот следниот пат да нема никаков отпор, едноставно кликни, пали, вози се да работи супер. За жал, тогаш му ги давате сите податоци на тој сајт. Ако тој сајт биде хакиран поради некоја 10-та причина, вашите податоци, вашата кредитна картичка отиде во ветар. Така да, ако можете, не ги снимајте. И последно, пак ќе се навратам на лозинките, луѓе, комплексни лозинки, втор фактор на автентикација, премногу е лесно денес да се погоди лозинка, премногу е лесно да ви се најде старата лозинка. Пред да го вклучиме професорот по економија Горан Поповски, кој што разговараше со колешката Сонја Рилковска во Охрид, сосема накуса сакам да ве прашам и за измамите на Booking. Оние кои што патуваат многу од граѓаните во овој период од годината, добиваат многу чудни пораки кои што пристигнуваат на самата апликација од хотелот или местото од каде што резервирале, барајки да се уплатат средства. Излезе, тоа беше една серија на напади и не е само Македонија. Таргетиран, ова е глобален напад, технички платформата компрометирана. Како да препознаат дека не е местото? Никој не е сигурен, платформата тврдеше дека ништо не се случило. Што беше за сите граѓани? Во Booking апликацијата, која има некаков систем за пораки, ви стасува порака која вели за вашата резервација не ги добивме парите, морате хитно да ни платите на некоја друга сметка, затоа што Booking не ни ги дава парите, не знам, инаку ќе ви откажеме резервацијата. Луѓето повторно моментот на итност влегува и велите чекај сега што да направам. И луѓе плаќаат. Прво да појасниме, Booking апликацијата и луѓето, компаниите кои работат во Booking системот, не смеат по правилата на Booking да ви побараат пари надвор од Booking. Booking ќе ги казни жестоко, затоа што тоа е профитот на Booking. Така да ако добиете било каква порака во рамките на Booking која вели платете ми на друго место или платете ми плюс, рачунете дека тоа е измама. Затоа што Booking тоа не го дозволува во интерес на Booking, не на вас. Му е гајле за вас. А што се однесува како понатака да препознаете дали, така да Booking како авторитет, некој го злоупотреби, успешно неколку пати, но основното правило е ако јас имам дуќан и велам сега во дуќанот вие сте ми купиле нешто, ама уште еднаш треба да ми платите надвор на улица. Тоа нема смисла. Основната логика нема смисла. Внимавајте на тоа дека треба втор пат да платите, внимавајте на итноста, бидејќи итноста е секој пат фактор кај овие работи. И едноставно нема логика тоа да се случи кај Booking специфично. Ако е каналот внатрешен, отворете стандардно преку Booking, истиот процес. Отворете го Booking, проверете, отворете тикет, не брзајте. Голем дел од граѓаните добија и SMS пораки, и имейл пораки, во кои што оние кои што наседна ги дадоа своите податоци, пин кодови. Комбинацијата на сите овие измами го вклучува тој фишингот. Фишингот е само начин да ве предизвикаат нешто да направите. Социјален инженеринг, повикаме по комплексно како име. И начинот еден човек да се предизвика дали да купи нешто, дали да реагира, дали да даде податоци, најлесен начин да го предизвикаме тоа е да влијаеме на неговата психа, да го предизвикаме брзо да реагира. И сега да се подсетиме на една многу стара изрека македонска, брзата кучка слепи кучиња раѓа. Секој пат кога брзаме, работите не излегуваат подобро. Кога ќе добиете порака, таа е секогаш неочекувана, фишинг порака, бидејќи не очекувате да добиете фишинг, никој не ја најавува таа порака. Ќе биде неочекувана, ќе предизвика кај вас некакви емоции и ќе бара итност или ќе имплицира некаква итност, хитно да направите нешто. Дали во лутина, дали во брзина, дали во страв, дали во затоа што сте заинтересирани, од вас ќе се бара брзо да реагирате. Најдобра заштита, добиете неочекувана порака, прашајте се дали ме тера ова нешто да направам итно, ако е да, сомневајте се во таа порака веднаш. Немојте веднаш да реагирајте, оставете, испите едно кафе, размислете дали ова навистина тоа, консултирајте се со некого и во 99% од случаевите ќе речат ова не е точно. И велите, супер, нема да реагирам.
уште една работа која е многу важна за да си помогнеме сите, која ни помогна веќе неколку пати последниве месеци. Ако видите нешто, кажете нешто. Ако видите измама, ако ви стаса измама, употребете ги социјалните медиуми, кажете, направете слика, скриншот на тоа, споделете го, луѓе, јас го добив ова. Веројатно е измама, споделете со другите луѓе. Употребете ја силата на гласот на социјалните медиуми, на групата луѓе, да се прошири предупредувањето на исти начин како што криминалците злоупотребуваат социјалната мрежа да стасат до вас и да ви измамат, ајде да ја употребиме за да се одбраниме. За крај, имате повеќе работа од вообичаено последниве месеци? Работата е секој пат иста. Знаете, криминалците не спијат. Дали се работело за измами заради шопинг или се работело за измами заради одмор, со букинг, или се работело за нешто трето, профитната крива секој пат мора да биде позитивна, така да мојата работа не запира, за жал. Јас сум еден од оние луѓе кои што спијат со телефонот покрај. Но добро е што ве имаме во борбата против овие појави. И јас сум тука веројатно најкорисен како едукатор. Сите луѓе се тие кои што треба. Ама тоа ни е потребно. Информацијата ни е неопходна за заштитата. И добро е да имаме. Тоа се трудиме да. Благодарам многу за гостувањето во Македонија на утре.